И како прво, јас сум нејадна, како второ, овој дефинитивно не е мој ден за снимање. Затоа што ќе полудам, пред пола сат требаше овој да го снима и камера пада, камера се исклучува на пола видео и тако дале, значи ја само да заврши со овој сакам. Затоа што овој не е ни видео кое требаше да го објавам још пред некој ден, ама ајде дугачка приказка. Значи овој е втор дел, може да се рачуна од мој прошли мејкап туторијал, затоа што ја го правил стално, односно е мејкап туторијал, сенке за очи или такозвано natural smoky eye. Значи природно изгледа и затоа се потребни само две сенке и две четке, кои се ќе ви ги покажу. Ево овој полето сте го видели порано, надам се ка се види на камеру. И еве ги две четке, значи една рамна и една блендинг браш за блендање. И прва грешка, овој никако не го користите за ова што сега ќе го правиме, затоа што не искачува убаво и изгледа многу ружно и неприродно. Значи ќе почнеме од овој, ќе земеме едну по-природна боја, светла сенка. Ќе го држу четку на пола за да немам толку контролу, пошто доколку има превише контрола не изгледа убаво. И надам се дека изгледа, надам се дека изгледа добро, затоа што блиц отќора време буквално, степено. И после земам едну потемна нијансу, значи не е битно, два пута ми се чини исти нијанси, не сум ги земала. Држу го четку још по при крај, за још помалу контролу на четку и право кружни покрети овдека на надвореша нагол на око. Еве ga падна огледало, логично. Тоа е, значи со овој четку сме више завршила, доколку сматрате дека треба може да ставите некој од овие побели нијанси на средина на око, мада ја тој не ga практикувам толку често. Сега земам овој рамно четку и било која од овие две, еве ја ќе го земам потемну нијансу, мада и посветла може да функционира и тоа сум правила. И ставljam испод око, што не е неопходно, ама откако почна да га, значи да, стварно не е неопходно, ама откако почна да га правам, некако како да не сум нашминкана без njega. И да, тоа би било тоа. Значи еве еден природен изглед на очи, кој не ви треба повеќе од 5 минута да го направите. Надам се дека овој видео ви беше корисно, бар на некој од вас. И тоа би било тој.